потоа на островот Тубабао со своите прогнани руси после кинеската револуција помеѓу 45-та и 49-та година, потоа како епископ на западноевропската епархија па се до неговото поставување 1962-та година за архиепископ на Сан Франциско. Личноста на Блажени Јован, кој мајки во себе благодат, а со тој вкус на радосно евангелско постоење, истата ја раздаваше на сите оние што ја има, што го имаат сочувано, она зрно, на мерило, мерка на чистота, светлина, без разлика дали беа руси, американци, кинези, французи, холандјани, евелиоми и на нашите простори, посто ја запомнат како достојна личност. Последните години, од 1962 до 1966, тој беше во Сан Франциско. А благодарение на него, онаа група од 6000 во Шангај, кога стана комунистичка Кина, немаше живот таму за нив, тој издействува да се преселат, нали, целата група. Ех, онија кои добиле советски пашош, тие не отидра. Но отпосле се знае дека по лагери и така натаму изугреле тие луѓе. Мнозинството од нив. А во Сан Франциско тој успеа да ги смести и децата од сиропотелиштето Свети Тихон Задонски и целата таа заедница руска која сакала да премине во Америка, како по, би се изразиле ние наречки, по заветно место за нив, т.е. по сигурно и така натаму, тој последните години 4 ги помина во Сан Франциско, пак дојде меѓу неговите така наречени шангајци. И се разбира, тука било последно страдање негово, така да го наречеме, тоа е ваден на суд и се придружува дури и епископи во тие тужители, во тужат и така натаму дека премногу е одбеден на духовното, а за праквичите работи не го бивало, но за голема среќа сепак се докажало дека нема никакви злоупотреби. Сето тоа болно го доживеал. Од друга страна го примил на некако нешто кое треба да биде. Така определил Бог и се помирил со тоа. И кога еден протоиерей од русите, љубопитен го прашал, друго високо просвечени, еве се констатира дека нема грешка и така натаму, а голем смут се создаде околу тоа и така. Ма кој беше главен, која причина од кој човек дојде и така натаму, сето тоа да го доживеете. Сетиле оти на истина така болно го преживал. Тој, верите, со еден збор одговорил. Дјаволот. Во 1966 година тој требало од Сан Франциско да отиде во Сеатл. И се разбира, меѓу другото, од својот параклис, така да го наречеме собата негова, како параклис било со икони и така натаму, две икони од тога земал, иконата на Свети Јован Крстител и иконата на Свети Наум. Тој од Македонија со себе си ја носил иконата до крај на животот и така натаму. До Сеатл, во црквата Свети Никола, одслужила служба и така натаму, а било сабота, а кај него службите биле секој ден, кога е слободен и така натаму, а секојаш, да, и така, тоа било. И се вратиле во местото таму, тоа
во помошната просторија, во своја соба, да одмори малку, а потоа сметал да отиде на гробишта, бидејќи саботата е посветена на покојните. И тоа го правил. Но, како што седел така во една столица, другите негови помошници, нали, си вршеле своја работа, едно време чуле дека нешто тропнало. Кога ќе отидат во собата, тој падна. Тие го кренале и го ставиле така настрана да лежи, како прв пат да му било после толку време, како бил заморшен, тој во кревет не е легнал, но тогаш, да. И редка смрт е, редка смрт е, а тоа само на вистина големи подвижници и вистински духовници го доживувале, а тоа е да служи и следен, да се причести и да умре. Тоа е редкост. Е сега, тој е закопан пак на баш на денот на Свети Јован Крстител. Тоа е после шестиот ден од Свети Јован, нали, на 19-ти постарски умрел, нали, спроти Свети Јован, а отпосле рековме на Свети денот на Свети Јован Крстител е закопан. Е сега, јасно е дека некој ќе рече, ето, зошто тие икони да ги земе тој, зошто да ги носи со себе? Навистина има други кои мислат дека не е тоа случајно. Тој Свети Јован си го носил од Битола и во Кина и со таа икона по болници одел и чуда станувале и во Сан Франциско и во Европа и така натаму, а еве и овде на гробот негов, нали, просто иконата како да нешто, некое предчувство како да има, нали, иконата на Свети Јован од неа не се родело, а и од иконата на Свети Јован Крстител. Поклонување на гробот него и какви чуда се станувале, тоа, верувате, број нема. Некои познати и кога имало некој нешто да објави, меѓу другото барале и ете така некој што доживеал чудо да јави. Но тоа е една мала бројка спрема она што стварно големи чуда станувале на бројот, на гробот. Е, отпосле, 1994 година се и пред тоа се знаело дека мошите не се распаднати, но тогаш се констатирало дека сите податоци говориваат дека тој е светител.